По три последователни мандати Фатмир Дехари повеќе нема да биде градоначалник на Кичево. Во вториот круг од локалните избори, победник излезе Александар Јовановски од ВМРО-ДПМНЕ со разлика од 2020 гласови. Во своето обраќање Јовановски рече дека за време на неговиот мандат нема да прави никакви етнички, политички или верски поделби. Ми го наполнивте срцето со тоа што ми дадовте доверба. Не гласавте за мене како за Македонец, гласавте за мене како за човек. Гласавте за како човек што ќе ви пружи подобра иднина. И верувајте, уште од утре тоа ќе се случи. Ќе почувствувате кој е вашиот брат, кој е вашиот комшија, кој е вашиот доктор, кој е вашиот градоначалник. Никаква нема да правам етничка, политичка, ниту па верска разлика. Ние сите сме Кичевчани, живееме тука со векови и сакаме да ни биде убаво. Нешто пред завршувањето на броењето на гласовите, Дехари изјави дека резултатите од локалните избори не се задоволителни. Драги сограѓани, многу почитувани селеници, бидејќи сум длабоко благодарен за вашата безрезервна поддршка низ годините, ви благодарам со понизност и со отворено срце. Му посакувам на Семоќниот Бог да ве благослови вас и вашите семејства со здравје и добрина. Резултатите од локалните избори за нашиот град не се задоволителни, но ве молам за спокојство, трпение и разбирање. Јовановски освои вкупно 14.228 гласови, а Дехари 12.208. Добро вечер, Кичево!